Сето она што го прави во изминатите 5 години ќе продолжам со зголемен интензитет. Иако не е суставот дадено, но и суставот не е одземено да не, за ингеренциите во економијата. Значи, кај да одам, повторно ќе носам со мене бизнисмени и ќе правиме бизнис форуми да ги представуваме потенцијалите што ги има Република Македонија за привлекување на странски инвестиции и обезбедување на нови пазари. Ќе обезбедувам политичка поддршка за сите проекти кои се од интерес на граѓаните на Македонија, бидејќи таквата работа доведе да последните години се отворат 120.000 нови работни места.